Уште една општина која од почетокот на следната година и официјално ќе влезе во европското семејство, од денес е подготвена за соработка и збратимување со општина Виница. Хрватската општина Петриње ќе биде четвртата збратимена општина на Виница. Денес градоначалникот Дончев и претседателот на Советот на општина Петриње потпишаа договор за соработка и воспоставување пријателски односи меѓу двете општини. Денес е 15 октомври, денот кога почнува фестивалот In Vinica Veritas. Токму овој фестивал едноставно не спои овие две општини, општина Виница, општина Петриње и една бугарска општина со која исто така утре ќе потпишеме договор за соработка. Со општина Петриње на една средба во Република Бугарија веднаш се јави едно пријателство и при нашата посета во Хрватска донесовме одлука овие два града да се збратимат и да продолжат со соработка на повеќе полиња. Еве, денес ова официјално го направивме со потпишување на договор за соработка, а следниот пат во општина Петриње ќе го потпишеме и договорот за збратимување. Соработката се состои на повеќе ниво, значи најпрво очекуваме соработка на економски план, потоа во делот на спортот, културата. Prepoznatljivost Petrinje se očituje u tvornici Gavrilović. Можеби некој не знае за Петриња, меѓутоа сигурно има слушнато за месната индустрија Гавриловиќ, а Петриња е родното место на фамилијата Гавриловиќ. Ова е договор за почеток, а пред нас е долготрајна и пријателска соработка. И Виница и Петриње имаат богата историја, а без историјата нема ниту минато, ниту сегашност. Се надеваме дека овој писмен договор ќе биде основа за соработка и градење пријателски односи не само меѓу нас, туку и меѓу нашите деца и внуци. Соработката ќе биде во повеќе области, но како што знаете, од јануари 2013 година Хрватска е полноправен член во Европската Унија. И сите тие проекти кои се финансираат од европските фондови за инфраструктура бараат меѓугранична соработка која, се надевам, ќе биде искористена во развојот на економијата и на двата града. Општина Петриње има 25.000 жители, се наоѓа 60 километри југоисточно од Загреб. Родно место е на препознатливиот бренд од месната индустрија Гавриловиќ. Општината има преку 30 спортски клубови, развиен лов и риболов, а од земјоделските дејности во експанзија се и овчарството и козарството.